Одличен успех постигнаа ученичките од основното училиште Никола Карев од Кочани, кои се дел од фудбалската екипа која учествуваше на надпреварите од училишната лига на државно ниво. Од завршниот турнир што се одржа во Куманово, тие се вратија со шампионска титула и освоен победнички пехар. Јас сум Лавриена, ученичка од 9-то одделение во Никола Карев. Исто така сум и капитен на училишната екипа. Ние ова година дојдовме до голем успех, што игравме во Куманово државно првенство. Игравме полуфинале со Куманово. Финалите го изигравме со 2:1. Финалите го изигравме со Кавадарци и го изигравме со 4:3. Јас сум многу задоволна што сум капитен на ваква прекрасна екипа и задоволна сум што стигнавме до овде. Исто така тренирам и во ЖФК Кочани и играм за у репрезентација 17. Покрај победничкиот пехар, нашата екипа се врати и со признание за најдобар поединец. Јас сум Андреја Донева, играм за училишната екипа во Никола Карев. Оваа година постигнавме големи резултати на државно и земавме прво место. Оваа година во сите надпревари дадов многу голови и накрајот ме прогласија за најдобар играч. И јас тренирам тренирам во ЖФК Кочани и играм шпица. Професорите по физичка култура од основното училиште Никола Карев се задоволни од успехот на своите ученички, кој бил постигнат со заеднички ангажман и залагање на тренинзите и подготовките. При тоа биле поминати сите нивоа во надпреварувањето во правенството за училишен спорт. Предходно имавме низа на надпревари, односно групи елиминации, се играше општински надпревар во организација на Федерација за училишен спорт, каде што бевме први, потоа игравме зонски надпревар, па игравме регионален надпревар и стигнавме до државното првенство кое се одржа во Куманово. Игравме финале со екипата на Страшо Пенџер од Кавадарци. Бевме подобри од нив на пенали, водевме 2:0 полувреме. Второ полувреме израмнија 2:2. Не мог да ги стигне, но среќата беше на наша страна и победивме во финалето на пенали. Резултатите кои што се постигнаа во Куманово на државното првенство се една новина за нашето училиште, бидејќи мислам дека прв пат една екипа од Никола Карев Кочани постигнува вакви резултати и можам да кажам дека тоа е благодарение пред се на девојчињата кои што изигра навистина храбро и со срце ја посакува победата, исто така и наставниците кои што дадува допринос како на часовите по физичко и здравствено образование, така и низ до додатната и дополнителната настава во училиштето. Се надеваме дека овие резултати кои што се постигна оваа година ќе представуваат мотив и поттик за уште подобра и поуспешна работа за воиднина и дека нема тука да застанеме, дека училиштето ќе постигне резултати и во блиска иднина. Успехот на женската фудбалска екипа од основното училиште Никола Карев е уште поголем, ако се каже дека годинава во Државното првенство за училишен спорт се вклучија 500 основни училишта од целата држава, а токму нашите девојчиња го освоија првото место.